Лазарова сабота или Лазарица е еден од поголемите христијански празници од пролетниот циклус, кој што е променлив празник и секога се паѓа еден ден пред светници, кои се точно една недела пред најголемиот празник Велиден. Но овој ден се споменува чудесното воскресение на четиридневно упокоениот Лазар, извршено од Исус Христос. Со празникот се поврзани голем број на обичаи и верувања, од кои најпознат е обичајот Лазарки. Порано кај народот се верувало дека нивното пеење носи радост, среќа и благодет во куќата што ќе ја посетат. Во христијанството овој празник ја означува победата на животот над смртта. Доаѓањето Христово во Витание и воскреснувањето на Лазар, кој веќе 4 дена лежеше мртов, е значаен настан, зашто во тие моменти Христос ги навестил своите страдања како доброволни, ја манифестирал семоќта Божја и ги утврдил темелите на основата на нашата вера. Јас сум воскресението и животот, кој верува во мене и да умре, ќе живее. Во спомен на влегувањето на Исус Христос во Јерусалим, кога неговите ученици и симпатизери со цвеќи и врбови гранки, како и со својата облека му го постилале патот, утре се слави празникот Цветници. Денот на празнувањето секогаш е една недела пред Великден. Меѓународот познат е уште како врбица, затоа што во храмовите се носат врбови гранки, кои го символизираат палмовите гранки со кои христијаните го поздравувале доаѓањето на Спасителот во Јерусалим. Во светата земја веќе насекаде се расширила славата на Синот Божи, како заради неговото учење, така и заради чудесата што ги вршела, особено за најновото чудо кое се случило во близината на Јерусалим во Витанија. Затоа неговото влегување во Јерусалим беше триумфално, проследено со простирање алишта на патот, по кој што одел он и фрлање на зелени гранчења со извици и овации како на цар. Благословен е царот кој доаѓа во името Господово. Затоа во богослужението на самиот празник црквата го слави Христа како Бог и цар, победител, и се осетуваат зелени гранчења кои не означуваат победата над смртта и воскресението Христово. Со празникот Цветници започнува страдалната недела, која символизира последната седмица од земниот живот на Исус.